се одбивало во Белата палата? Се ќе се темели само на исказот на вашиот клиент? Не, значи во исказ, за разлика од она што го тврди обвинителството, е даден уште на 14 јуни 2018 година пред обвинителството и буквално е истото повторено и денес од негова страна. Ова само докажува она што го тврдиме, а произлегува доказите, дека ланецот на командување на МВР и хиерархијата од полициско командување се превлени на партиско полициски структури и служби и дека буквално во тој миг МВР останало обезглавено, туку партискиот врв, определени луѓе, ја презеле командата над МВР заради заштита на некои си своји интереси и политички некои своји права кои мислеле дека ги имаат. Мислењата се поделени колку може да се верува, дека од една страна дека е точно, од друга страна дека е спогоден вашиот клиент за да добие можеби слобода. Мојот клиент е се уште у притвор за разлика од сите други. Со понудена гаранција од 800 и нешто илјади евра, така да повторно да ви кажувам, на 14.6.2018 година е истиот исказ даден пред обвинителството. Можете да проверите, ако обвинителот сака да ви го даде исказот, да утврдите дека не постои овде пазар, него е приказната буквално иста. Што очекувате тогаш во ваква ситуација поставено? Во која смисла? Имајќи предвид очекување и амнистија за дел? Не, вака јас за амнистијата не можам да зборувам, тоа е политичка одлука, можам за правниот дел да зборувам. Оно што можам да го кажам е дека добар дел од луѓето биле заведени, дека оваа квалификација, оно што го тврдевме во почетокот, не одговара. Повторно ќе ви кажам дека ланецот на командување од полициски станал партиско-полициски и дека добар дел од луѓето и не можеле дури и да сакаат да постапат зборувам во рамки на МВР. Тоа е тоа. Треба да сведочи братот на Нинджа, што ќе каже, дошол од таму повикот за организирање на... Тоа ќе слушнете, да не зборувам пред неговото сведочење. Сепак од него ќе чуете. Слушнаме дека сепак се слушнале тие и тоа. Апсолутно и, и апсолутно нема никаков спор околу тоа дека се слушнале, но да не интерпретирам јас сведок, ќе го чуете и него за кратко време.